Формирањето на новата влада во Македонија ја пролонгира политичката криза, но политичките ризици во земјата се уште не се елиминирани, пишува агенцијата Fitch Ratings. Според нив, новата влада се соочува со предизвици за враќање на политичката стабилност и доверба кај јавноста во политичкиот систем и репозиционирање на политиката во посакуваната насока. Fitch пишува дека со оглед на постојаните несогласувања помеѓу ВМРО, ДПМН и СДСМ, како што се прислушуваните разговори и статусот на албанскиот јазик во Македонија, можно е политичките тензии да се распалат повторно. Во однос на економијата, Fitch Rating подсетува дека политичката криза во земјата го сема својот данок. Високата фреквенција индикатори за индустријско производство, продажбата на мало и на кредитниот раст, покажуваа дека економската активност забави, имаме намалување на прогнозата на бруто домашниот производ за 2017 од 3,4 на 2,6%. Fitch исто така прогнозира дека забавениот раст имплицира поголем фискален дефицит во 2017 година, без неутрализирање на намалувањето на трошоците. Оттаму сметаат дека новата влада најверојатно ќе го ревидира буџетот за 2017 година, а изборните ветувања за повисоки плати во јавниот сектор и зголемена социјална и здравствена заштита може да резултираат со фискален дефицит за 2017 година, поголем од нивните прогнози од 3,3% БДП. Сето ова, според Fitch, би предизвикало и дополнително зголемување на јавниот долг.